Почитувани сограѓани, Прилеп за година и пол ќе биде опфатен со гасификација, каде компаниите и домаќинствата ќе можат да го користат овој природен енергенс. Изградена е делницата на гасоводот до Штип Неготино, а во наредниот период треба да продолжи делницата Неготино Битола преку Кавадарци и Прилеп во должина од 92 километри во вредност од 37 милиони евра. До сега гасоводната цевка е стасана до Беловодица. Проектот започна со претходната влада на ВМРО-ДПМНЕ и треба да биде завршен до крајот на 2018 година. Истражувањето на пазарот беше направено преку граѓаните на општина Прилеп, Економскиот совет на град Прилеп, стопанските комори и регионалната занаетчиска комора, каде се увиде интересот за гасификација и нивните потреби за овој нов енергенс. Ова ќе биде значаен капитален проект за Прилеп, за домаќинствата и посебно за развојот на економијата, зашто преку обезбедувањето на поевтини енергенси и заштита на животната средина ќе се овозможи поголема конкурентност на прилепските компании и подобар и поквалитетен живот на нашите сограѓани. Гласајте за број 13. Гласајте за гасификација на Прилеп, гласајте за нови капитални проекти.